Македонска пошта ќе се приватизира или ќе биде јавно-приватно партнерство. Владата презема иницијатива за подготовка на физибилити студија за потоа да се продолжи со процесот на либерализација на поштенските услуги согласно регулативите на Европската унија. Премиерот Зоран Заев вели дека многу јавни предпријатија не успеваат да бидат конкурентни на пазарот. Затоа што треба државата континуирано, на месечно, на квартално, на полугодие да дотира пари, што значи не можат да се борат со на пазарот, треба да се влезе отворено на меѓународните пазари. Вице-премиерот за економски прашања Фатмир Битичи, одговорен за водење на овој процес, вели дека една од причините поради кои се бара модел за понатамошно функционирање на пошта е и притисокот од Европската унија за либерализација на пазарот на пошти. Ние низ години наназад го одложуваме процесот на либерализација, сметајќи дека тоа ќе донесе додадена вредност за самата институција. Се покажа дека и тој модел не функционира и сметам дека е крајно време да се види кој е најдобриот модел. Се уште не се знае дали пошта ќе се приватизира целосно или ќе се направи јавно-приватно партнерство. Тоа ќе се дознае по физибилити студијата која според Битичи се очекува да заврши до крајот на годината. Без разлика на тоа, тој додава дека целосното функционирање на пошта не е доведено во знак прашалник и дека вработените продолжуваат со работа таму. Јас би ги поттикнал да продолжат уште попродуктивно и поефикасно да работат. Веќе со години пошта е во тешка финансиска состојба. Последниот извештај на Државниот завод за ревизија покажа дека од 2012-та пошта работи со загуба од околу 10 милиони евра. Кризата предизвикана од пандемијата COVID-19, а потоа и банкротот на Евростандард банка, ја потоа уште повеќе при што и беа блокирани банкарските трансакции. Кјодот сот, минус нична зијат милион денар не муа и мпа тахира на Босна и Македонија. Вери, утјешни водити ја закнишуме е мале. Во септември владата даде одобрување пошта да бара нова банка, но тоа не се случи. Вице-премиерот Битичи, банкротот на Евростандард банка, не го поврзува со моделот на функционирање на пошта, но вели дека до сега пошта функционирала по модел кој најмногу им одговарал на барањата на партиите. Тоа ја чеке ме фан шум хер, треговот се штети нукош менаджуси мир и индармарија републике. Дали некој ќе одговара за лошото менаджирање и доведување на пошта во ваква состојба? Вице-премиерот Битичи вели дека за тоа не може да даде одговор владата, туку обвинителството кое треба да преземе мерки.